Dobro večer. Nedela 20 časot, vreme za emisije vo centar na YouTube. Ja sam Vasko Eftov, početnik gledače, vi ste na vestinskoto mesto, zašto bidike u nejete 50-55 minuti i vi i ja se imame pravo da znajme istinata. Posle skoro 2,5 meseci, so ovakva najava, dobro večer Makedonijo, kada i da si, ova emisijata vo centar na YouTube. Планиравме на 15 септември, нели ви најавив дека ако имаме прифаќање од страна Бранко Царенковски, ќе ја почнеме ова нова YouTube сезона 2024-2025 година со интервју со Бранко Царенковски, го поканивме, не добивме никаков одговор. Подозна планира 22-29 септември, меѓутоа монтажерот заедно со керката, односно сопругата која е монтажер на ова емисија во центар беа на Хипоолимпијада во Асиси во Италија. 40 деца кои се најдобри по англиски јазик од цел свет, значи влезе во една таква група, што беше огромен успех за нас. И од тие причини, дури на 6 октомври ова година, ќе стартуваме со новата сезона 2024-2025 година. Завршија зимниците, заврши Олимпијадата, почна Лигата на шампионите, значи сите работи и сите услови се исполнети и сега можеме да почнеме со новата сезона на емисијата во центар. Прв гостин е Сен Вакнин. Прв па слушам за Сен Вакнин тамо некаде средината на 90-те години. Тоа на економска полемика или полемика на економски прашања помеѓу Сен Вакнин и Никола Груевски. Никола Груевски тогаш не е ни министр во владата на Лјупче Георгиевски, мислам дека е советник во Обштина Центар. Комуницират, полемизират, тоа мислам дека подосна беше преточена во една книга помеѓу Сен Вакнин и Никола Груевски. И дел на таа полемика помеѓу Вакнин и Груевски не беше понудена да објавиме во неделникот Пулс. Тогаш бев некој фактор во неделникот Пулс. Ние тоа го одбивме и таа беше објавена во оно економско издање на вестникот Нова Македонија, Економија и пари, од страна на Ерол Резаов. Така Никола Груевски ја почнува својата кампања или својата економска, политичка кариера која завршува до премиер на македонската влада. Сен Вакнин сме снимеле некаде 10 интервјуа, се знаеме повеќе од 30 години. Го користев или го искористи Сен Вакнин тамо некаде 2006-2007 година, тогаш барем 10 кафе пиење имавме со Сен Вакнин, бидејќи им беше многу важно да сватам во што се состои мокта на Никола Груевски и колку би можел да владе Никола Груевски, бидејќи победи доста во наводници неочекувано на изборите 2006 година. Сите му прогнозира брз крах на политичката кариера. Јас тогаш излегов со одредена теза, тоа се двете забраните емисии премиер 1 и премиер 2, дека Никола Груевски ќе влада најмалку 8 години, владееше 10 години, тоа беше големо изненадување за македонската јавност. Во тие кафе пиења Сен Вакнин кажа една работа која подоцна се покажа како точна, дека двата најдобри менаџери или личности со најдобри менаџерски карактеристики во Република Македонија се Свето Јанески или поранешниот генерален директор на Скопска пивара и Никола Груевски. Дека Никола Груевски може да биде поразен само ако политиката се стави или се смести на некое хоризонтално рамниште, не како вертикала. Седојка политиката се практицира од страна Никола Груевски како вертикала. Тој го ја дава командата, сите под него ја спроведува таа команда и ја проточува одредена владина или политика на ВМРО ДПМН, тој не може да биде поразен. Во оној момент, ко политиката ќе биде сведена на хоризонтална линија, да мора да прави болни компромиси со опозиција, со владини, коалициони партнери, така натаму и така натаму, дека тоа ќе биде почетокот на крајот на Никола Груевски. Така и се случи после шарената револуција, кога почнува да расте опозицијата, кога тој мора да прави отстапки кон опозицијата, кога владине коалициони партнери, бидејќи почнува да расте опозицијата, почнува да поставува барање пред Никола Груевски и пред ВМРО ДПМН, тоа беше почетокот на крајот на Никола Груевски. Сен Вакнин е професор психологија, професор по економија, има работено и живеено и во Средна Европа, и во Унгарија, и во Русија, Руската федерација, сега е тука во Република Македонија. Едно интервју кое завршува на еден бурен начин, но погледнете го интервјуто и после 32-33 минути повторно ќе се слушнеме. Добро вечер, Сен Вакнин. Good evening. Thank you for having me. Октомври минатата година снимавме, не ни претпоставувавме дека на Блискиот Исток повторно ќе врие како во златните времиња 60-те, 70-те, 80-те години на минатиот век. Прва емисија во Центар, прв гостин Сен Вакнин. Како сте? Фала многу. Thank you for having me. Сен, вие сте домазет македонски, не научевте македонски, вие како ви официрите на ЕНА, 40 години тука и не научија македонски, пак мораме да ве преведуваме. I don't have place here, so much information. Да ве правим. И како да ве најавиме? Ние ве запознавме како економски експерт, во меѓувреме вие психологија предавате многу други работи, економија и така натаму. Кој е Сен Вакнин, како всушност да ве представиме пред публиката?
I'm a professor of clinical psychology and a professor of business management in Cambridge, in an institute in Cambridge, United Kingdom. I'm also now was appointed professor in Southeast European University in Macedonia. And so I could say that I'm a teacher. I teach. Sometimes I teach economics, sometimes psychology. Izraelec. Obično vela da je Izraelec je profesija, ne nacija, tako da verovatno profesija bi trebalo Izraelec. A Jew is a profession. Deka je profesija. A Jew is a profession, definitely. Always has been a profession. But Jews were teaching. From the very beginning they were teaching. That's why they wrote the Bible. The idea was to teach other people. Sem, nije kako da kobime, kako kobejke da predizukujem ili da sakame, v navodnice se sluči Treta svjetska vojna, pa ima nekoj konflikt, ne znam, v Ukrajina, pa to je početok na Treta svjetska vojna. Pa prethodno beše koronata, pa veljahme da to je nekoja biološka Treta svjetska vojna. Pa ve sega se sluči ova eskalacija v Izrael, v Liban, v odnosi su Iran, i povtorno veljahme to je Treta svjetska ili predvečerje, da to može da eskalira v Treta svjetska vojna. I don't believe that. Every time there is a transition from one superpower to another superpower, and it happened many times in history, every time there is such a transition, there are wars in the periphery where the two powers meet. There are wars, friction. So, for example, when after the Second World War, the only superpower was United States, and then USSR became superpower. So you had wars. You had wars in Cuba almost. You had wars in Berlin. You had wars in Middle East. You had wars in... War, conflict, is a way to for one superpower to decline and another superpower to rise. The superpower that is rising now is Eurasia, not China. Eurasia. That's China and Russia combined. China and Russia are enemies, of course. They've always been enemies. But Russia cannot afford to be an enemy of China. Russia is a satellite of China. Vi ste živele v Rusiji, imate rabotano v Rusiji. Nekoliko pati. Nekoliko pati. Ajde, pred da dojme na Izrael, na Liban, na Iran, čisto jedno prašanje, ili nekoliko prašanje da ih postam na tema Rusija. Vela deka ruskite građani, odnosno sovjetskite građani koji ostana da živeat v Ruskata federacija, ako Rusija funkcionira kako klasična centralizirana država, a nije ne rekomen ili Ruska federacija, deka glasat za ta politička figura, ne politička partija, tuko za ta politička figura koja im garantira deka tije se i ponatamo vele sila ili super sila. I deka jedna od pričinite zašto Putin vlego vo vojnata v Ukrajina, deka Zapadot jedan izvesen vremenski period ne im garantiraše ili ne ga tretiraše Rusite i Ruskata federacija kako vele sila i kako super sila. Preko vojnata v Ukrajina tije saka da pokaže deka se povtor nekoja vele sila ili super sila. Russia is divided. So first of all, you're right. I've lived in Russia in 97-98, when in Yeltsin time, and then I lived in Russia now until the war started. I was professor in a university in Russia, so I know Russia well. Moscow, South Russia. I lived in Krasnodar, Rostov, and so on. Russia is divided, I think, in three groups. Basically, there is the super nationalists. These people want to rebuild the empire. They regard Russia as an empire, and they want to rebuild the empire. They want to conquer Ukraine. They want to conquer Kazakhstan. Next target is Kazakhstan, not Moldova. They want to reconquer and reestablish and reconstitute the USSR. That's one group. Second group are oligarchs, capitalists, people who want to make money, want to live well, want to travel, have yachts, beautiful women, and so on. This is the second group. Most of them are men. Not all of them, but vast majority are men. Their interest is actually to continue to collaborate with the West, to have access to Western capital markets, Western consumer goods. They love the West. They go to the West all the time, to London especially, but not only. So this is the second group. The third group are the villagers, selyacity. When I say villagers, I don't mean just people who live in village. I mean the mental state of being a peasant, mental state of being a villager. These are the people who admire Stalin. Stalin is a big name in Russia. He's very loved. Admire Stalin and consequently admire Putin because Putin admires Stalin. So these are the three groups. Now the oligarchs are very unhappy and have been very unhappy with Putin for a very long time. But oligarchs lost the power. They had a clash with Putin about 20 years ago, and they lost the power. What Putin did cleverly
He did what Hitler did. He created parallel state. There is army and this Putin's army, 1 million people. There is secret services, but there is Putin's secret services. The Department 6, for example, Department 2 in FSB belong to Putin, directly under his control. To se veli ili se narekla zarobena država. Hijacked. He hijacked the state. Ние го имавме во Македонија, го имаме и во Турција. Ердоган на тој начин мокната турска армија стави под контрола со паралелен систем во рамки на армијата. Hitler did this. This is Hitler model. Тој модел. It's this model. Hitler had the army, the Reichswehr, but also had SS. Што ке ни е државата која не има партијата, нели тајна парафраза на реченицата на Бранко Ценковски, што ке ни е партијата која не има државата, тука е значи обрато, што ке ни е државата која не има мокта или партијата, или паралелната држава преку која ние владееме. Yes, the leader is trying to make everyone happy. So, he is trying to be super nationalist with the nationalists. He is trying to give a lot of money to the oligarchs, to bribe them, to make them richer. He is trying to appear like a strong man with the peasants. So he's playing various roles. The thing is that these roles are not compatible. They cannot go together. If you are a strong man, you make the West your enemy. If you make the West your enemy, you make the oligarchs not happy. So ultimately, this will collapse because the roles that Putin is playing, they cannot be together. They cannot sit together. Добро. Само кратко ќе направиме малку излет. Да. Дали сега во Америка битката ќе биде да дојде на власт одредена структура која ќе направи иста таква некоја паралелна држава, паралелни служби, паралелна армија, паралелни политички структури? Вие ќе знаете, ако вие пред 4 години упаднете во капиталот кој би требало да биде некој врв на американска демократија, тоа значи дека вие всушност сакате во наводници подобар капитал да направите. Повеќе под контрола капитал или застапнички дом, како да го нарече. Значи, тоа ли е тој конфликт помеѓу новиот светски поредок и стариот кој треба да биде урнет, значи со некои примеси на авторитарност, со некои примеси на мешавина на пари, пари и некакви комунистички форми на владење. In America you don't need parallel state. America was constructed as a parallel state. Because America you have federal power. And you have the power of the states. They're competing. So you do have parallel structures. What Trump has done, in this sense, is a genius. What he has done, he has usurped, he has used the power of the states against the power of the federal government. He is attacking the federal government from the states, from the basis of the states. And the states are the parallel power of Donald Trump. Тоа што не се случи во СФР Југославија, тоа што се случи во Советскиот Сојуз. Exactly. America is a confederation. Yes. Јелцин и да речеме Горбачов конфликтот што беше на крајот на Сојуз. So you see in America, for example, Georgia, the state of Georgia is compromising the federal elections. Compromise, undermining it. They made a new rule now that everything has to be counted by hand so that they don't complete the elections on time so that Trump can try another coup, you know? So the states and California is helping Kamala Harris. California is helping Kamala Harris. So we are beginning to see coalitions of states from the state level undermining and destroying the federal government. Гледате, тие авторитарни типови на лидери, во наводници авторитарни, тие сакат власта, ги сакат парите, сакат контрола на одредени институции. Авторитарен не значи по дефиниција комунистички, тука авторитарен е сака власта во некоја сурова, сирова форма во која таа функционира. Кина, Русија, Иран, Америка, Унгарија, Турција, Србија, да. Повремено Македонија, Израел. Ја дури мислам дека ова што сега се случува во Израел е вовед во една финална кампања на изборите во Соединетите Американски држави. Мислам, јавна тајна дека Џо Бајден и структурата на демократите. Кај шо има еден полиберален дел. Еден полиберален дел кој е пропалестински настроен, кој е не е за овие израелски, еврејски напади, агресија и така натаму. И кои гласат за Камела Харис, кои всушност не би гласале за Бајден, бидејќи сметат дека имат отклонето малце таа полиберална политика во однос на Палестина. И сега со Доналд Трамп, значи ова што го прави Нетањаху, кој два пати во изминатите 7 или 8 години доаѓа во Америка,
на покана на републиканците, односно на покана на Доналд Трамп, а не се среќава со правите и личните луѓе на демократите, покажува некоја наклонија. Тоа се вратам на основното прашање. Тоа е новиот светски поредок, кои го чекат маса на луѓе, вклучително и во Македонија, после изборите на 5 ноември? The new world order, as you call it, was a failed attempt by the United States, which started in 1946 with Bretton Woods, IMF, World Bank, and so on, continued with the formation of the European Union, and ultimately, after USSR collapsed, America tried to take over the world order and to restructure it according to American interests. That move, which lasted 50 years, failed, completely failed. And it completely failed for two reasons, I think. Reason number one, the values, vrednosti, the values of America were not accepted globally. They were rejected. Transgender, same-sex marriage, and all these things were rejected by the global population. So America failed in terms of values. They regarded America as decadent. They regarded America as Sodom and Gomorrah, you know. That was point number one. Point number two, democracy did not work as a system for the simple people. Democracy created elites, elites with a lot of money, elites with a lot of power. But the simple people, their situation became worse, not better with time. For example, in America, for 30 years, there was no raise in salaries. The salaries remained the same for 30 years. Морам да дополнам. Не создава само демократијата богати луѓе. Демократијата создава услови да се дебатира за богатството на тие луѓе. Богати луѓе создават и авторитарните, комунистичките системи и овие системи во Иран, во Саудиска Арабија, но тамо нема доволно демократија населението да разговара за богатството на тие луѓе преку медиуми, преку телевизии. Туку тоа го кажуваат во некои потесни кругови и секогаш во тие потесни кругови има еден или двајца соработници на службите кои ќе јават и овие луѓе ќе бидат санкционирани и ставени во затвор. Така што богатството не е иманентно да се создава само во такви системи како американски, создава било каде во светот. Yeah, тамо може да се дебатира, нели тоа е yeah, предноста на демократија. That's precisely the problem. If you cannot say anything, you're not allowed to say anything. And if you speak, you're put in prison. Да. You know the rules of the game. These are the rules of the game. Путин е побогат од било кој американски. But in democracy, they are deceiving you. In democracy, they are telling you, you can talk. Feel free to talk. Така е. Go on Vasko Eftov and attack the rich people. But there is no impact. Zero impact. The rich get richer. The powerful get more powerful. You can talk as much as you want. You can talk until you are blue in the face, but it has zero impact. So you feel deceived. You feel the democracy is charade, is a deception, is Ismama. You feel the democracy is Ismama. You feel that it is Ismama because the rules of the game are fake. In Russia, if you speak against Putin, like Navalny, you're dead. These are bad rules. This is bad game. But the rules are clear. Сем тоа е разликата помеѓу Америка и Русија. Америка своите непријатели се обидува да ги купи и да ги направи сојузници, а Путин своите непријатели ги праќа тамо кај што го прати Навални. Значи тоа се разлика во концептите, во стратегијата на тие две, на тие две држави. I'm talking about the simple people. You're talking about the elites. I'm talking about simple people. Simple person in Russia knows the rules. These are the rules. You never speak against Putin. You don't call the war in Ukraine war. There are rules. The rules are clear. The rules are In America, democracy is facade. Имаше една анализа во економија, вели дека во моментот кога Путин ќе падне од власт, тогаш рейтингот кај обичните луѓе ќе биде нула. А сега му е 70, бидејќи тие се научени да функционираат во авторитарен систем каде што вие всушност на анкетите кажувате од тоа што се плашите. Дури од Чокол Панато вела дека ако анкетите биле направени 1917 година, тогаш веројатно царот Николај ке беше најпопуларен во тогашното руско царство, меѓутоа неколку месеци после тоа брутално беше симнат од не од страна на народот, од страна на комунистите. Од страна на елита. Ако има овие три структури кои вие ги наведовте во Руската Федерација, имаме едно подпрашање, едно
прашање, под прашањето не сериозно, прашањето сериозно. Овие инфлуенсерки кои се најбројни во Руската Федерација, во која група влагат, пошто тоа е најзначаен руски извозен производ, овие инфлуенсерки кои гледаме на Инстаграм, тоа таму е преплавено од руски инфлуенсерки. Russian influencers are mostly belong to the nationalist camp. Овие жени инфлуенсерки велам. They're also in the nationalist camp. You can find them. Тоа се дел на националистичка. Да, you can find them on Telegram. They have channels with millions of followers. They are the nationalist camp. Putin is popular. The West, in its propaganda, is trying to say that Putin is not popular. Putin is very loved and very popular among the Russians because Yeltsin destroyed the country, humiliated the country, and so on. Putin came 2 years later. There was no crime, no, you know, money started to come in from oil exports because he nationalized the oil industries. He fought the oligarchs. At the beginning, Putin did many good things. Putin убедливо најмокен. И има уште две мокни личности, тоа другото све зависи од Путин. Другите две мокни личности се Николај Патрушев, нели така го нарекуват, Игор Сечин, кој беше шеф на администрацијата, сега на Роснефт, е прв човек, нели, дел на таа нова комунистичка или државна олигархија која е наклонета на Путин. Дека тоа се трите клучни личности кои всушност владеат со Руската Федерација, дека се малку изненадени со војната во Украина, очекува блицкирк, брзо решавање на војната во Украина. И ако ние очекувавме нели колапс на руската економија, та имаше некој пат околу 2% 2022 година, очекувавме многу повеќе. 2023 година раст од 3,6% има руската економија, ова година некаде помеѓу 4-5%, инфлација имат 9%, невработеноста на историско ниво. Меѓутоа, сите економисти велат без разлика што таква е сегашната кондиција на Руската Федерација, која се пумпа со пари за војната операција, на среден рок поради тоа и поради технолошкото заостанување во нафтени ногјалишта, нафтена експлоатација, Русија нема да може да го држи чекорот. No, Russia can survive very long time. Russia is the second largest producer of oil and other energy products, for example, liquid natural gas. It's the biggest supplier of liquid natural gas to Europe. It is Europe that cannot survive without Russia, not the other way around. Russia is selling now oil to China and to others. There are many buyers of Russian oil. There is a cap on the price. Најмногу во Индија. Ја очекува дека Кина ќе биде најголем купувач, испадна дека Индија е многу позначен. But India there's a cap on the price. India is paying according to the cap. China is paying more. But okay, Russia for the foreseeable future has no problem to continue the war. Russia also has a national fund of well over $120 billion. So that's not the issue. And continuing the war is good for the Russian economy. It's a war economy. I don't know if you know, for example, that the economy of Israel now, because of the war, is growing. Exports, Israeli exports, especially of weapons and defense equipment, grew this year, went up. And unemployment is at an all-time low. War is good for the Israeli economy. War is good for Russian economy. War was very good for American economy after the Great Depression. Беше добар и за некои држави на Јужна Америка и првата и втората светска војна. War is good. Дел од тие држави Аргентина, на пример, излегува ко сериозни економски. War is stimulus. War is stimulus for the economy. War is stimulus for the economy. Кратко уште едно прашање пред да дојме до Израел. Стана Македонија колонија на Унгарија, вие сте живееле во Будимпешта, живееле во Унгарија, односно во Мађарска. Беше минатата недела Виктор Орбан, како Тито на времето со брод од Галеп или со силни одвоз, што ги посетуваше овие движење на неврзаните или земји на неврзаните. Орбан си ја посети колонијата во Македонија. Имаше пред 2 месеци, 3 месеци еден текст дека дел од тие средства кои се, или најголем дел од тие средства кои се дадени во Македонија стана одбор за кинески кредити, кои се одобрени на три банки, три кинески банки имаат одобрено на Унгарија, Унгарија ги има дадено во Република Македонија. Стана ли Македонија унгарска колонија? Вие го знаете менталитетот на Унгарија, сте живееле таму. I also know Orbán and so on. It's what Orbán is trying to do. He is trying to revolutionize the nature and the character of the European Union, especially now that he is in the presidency. He's trying to change the European Union. He's trying to make the European Union a bridge between East and West, not a part of the West. This was the original character of Europe. Europe was always a bridge between East and West. Only after the Second World War,
the United States physically took over Europe, conquered Europe. But before the Second World War, Europe was collaborating with Japan, with China, with Russia, with... This was Europe. And he's trying to take it back to that period so that Europe, for example, can be an intermediator between America and Russia, between China and America. It will have a role of a bridge. That's not necessarily a stupid idea. I think it's a very interesting idea and very beneficial to European Union. I think the fact that European Union became unilaterally identified with America... Мислите дека Орбан може тој процес да го покрени, дека може да биде носител на тој процес? Бидејќи... Depends. Depends what coalition he can build. Бидејќи Тито беше во едно сосема друго време. За Тито сепак стоеше Велика Британија, стратегијата на Черчил, стратегијата на Британското кралство и тие... Но тоа е еден процес кога колониализмот умираше во, во светот, 50-те, 60-те години, во Африка, во Азија, во таа јужна нели хемисфера, што се вели, и тогаш наместо тие држави да завршат во преградките на Советскиот Сојуз, беше измислено движењето на неврзаните. Сега Орбан во една друга геополитичка консталација се обидува тоа нели да го направи. Ако не Унгарија, тогаш Европа нели повторно да ја претвори како мост помеѓу Истокот, помеѓу Западот, овие три банки кои ги даваат парите, тоа се Кинеската банка за развој, експорт-импорт банката на Кина и Унгарската филијала на банката на Кина, плюс овај технологија на Хауеј, па тој трет мобилен оператор што треба во Македонија преку Унгарија ќе биде дел на кинеска технологија, така да тоа се сериоз, плюс тоа стана збор за она железничка пруга која да Тина ќе треба да стигне до Будимпешта. The Chinese involvement is not necessarily a Hungarian thing. China has the initiative, the Belt and Road initiative. And China targeted the Balkans long before Hungary. China started with Greece, with Pirea, the ports in Greece. Pirea, yes. So China is viewing the Balkans as a critical region. It tried in Greece, it tried in Serbia. China, and now Macedonia. So this is part of long-term Chinese approach in Africa also, in South America. Pa dve promjene na vlast u Makedoniji imavme poradi zamešatelstvo ili nezamešatelstvo na Kina. И промената 2017 година, една од причините е Кина, нели, кинеската пруга, кинеските патишта и така натаму. И втората промена која е 2024 година, исто така веројатно поради Кина. Домашната задача во наводници која доби македонската влада од Помпео, тогаш државен секретар за заминување со нетите американски држави, да не дозволи овие лажни профили што се нарекува да ја водат државата или политиката во државата, да нема кинески инвестиции, да не зависиме од руското интернет влијање во Република Македонија. Тоа бе три нели домашни задачи. Бидејќи владата не исполни ниту една од тие три домашни задачи, колапс се случи на изборите на 8 мај. Но стравот од Кина е клучен. Секој тогаш реагирате се клучат американци. I think it's a serious mistake of Macedonia. I think the global process is a decoupling of Europe from America. Why do you think Brexit happens? Brexit happened because the United Kingdom is a colony of America. And when the United Kingdom realized that the European Union is drifting away... Pa ni samite Rusi ne verujat vo Brexit mnogo. Odnosno, ne verujat vo... Ni samite Rusi vo Brics ili vo некои такви работи не верујат. Еве, гледате сега Велика Британија, ние го снеме интервјуто во четврток. Вчера имаше средба на британскиот премиер, новиот британски премиер Урсула фон дер Лајен. Значи, најтопла средба после Брекзитот. Најтопла средба после Брекзитот. Така што сега и анкетите во Велика Британија покажува дека мнозинството британци жалат поради таа одлука за Брекзит. People are not decision makers. You keep talking about people like they have any role. They don't have role. Elites decide, not people. Democracy is a lie, for the people to be quiet. It is elites that decide. The elites in the United Kingdom decided that if they have to choose between Europe and America, they are choosing America. And then there was Brexit. But let me finish, please, because I was in the middle of some idea. So there is a decoupling between Europe and America. Europe is drifting apart from America. And so the natural partner of Europe is Russia, not America. Europe is a border with Russia, not with America. And then through Russia, the natural partner of Europe is China, not America.
America now is the major trade partner of Europe. It buys most of Europe's exports and imports a lot. But this is temporary condition because America too is reorienting. America is reorienting from Europe to the Pacific. So America will go to the Pacific and Europe will go to the Pacific and they will be broken. Trump understands this. Trump understands this. That's why Trump is saying, I'm finished with NATO. I'm finished with the European Union. I'm finished with this. That's why Trump is imposing isolationism on America and regards China as the main threat and the enemy. Двете светски војни. So, when you ask me about Macedonia, just двете светски војни, двете светски војни. Yeah. Не се водат за Австралија, за Аргентина, yeah, или за Америка, или не знам за Кина. Двете светски војни се водат за Европа. Двете светски кој кој има контролата на Европа, знаете, The two world wars Trump, were 100 years ago. Трамп тоа го разбрал и он вели ние не сакам да инвестирам во НАТО, но тогаш не сака да инвестира ни во Јапонија бидејќи врзбазана тоа што е направено или структурата на НАТО направена е НАТО на Пацификот бидејќи тоа е проблемот клучен на Кина. Сега имаше воена вежба кај што учествуваат десетина сојузници Австралија, Нов Зеланд, мислам Јапонија така, yeah, Филипините. Значи, кој треба да покаже во тој јужно кинеско море на Пацификот одредена контрола или можна за спротиставување на кинеската? Europe is not relevant. Europe is not relevant anymore. Мислите? The two world wars were 100 years ago. Добре, Европа е стара, остарува, Европа веќе долго време нема некој economic power. Некој пронајдоци, меѓутоа Европа е сепак некој пазар 400-500 милиони. Why would the market? What market has to do with military? I don't understand. Добро, зошто некој би се откажало да на таков пазар од пола милиарда? What's the connection? Повеќе од пола милиарда. What's the connection? America? Пола милиарда луѓе. But what's the connection? I don't understand what you're talking about. Течен газ, оружје. Yes, but what's the connection? Се она што беше неопходно после. The market continues regardless. Санкциите кон Русија, американците го направиле. No, you're confusing, Vasco, you're confusing military situation, geopolitical considerations with market considerations. China is still the greatest trading partner of the United States. Зашто сем тој тип на уредување ве поприфатливо, да речем, гледате Трамп, па Русија нема да пропадне, па Кина е ваква, па Европа е небитна, па американците нема што да... Because that's reality? Зашто? Ми па не гледаме дека тоа нешто баш реално, знаете. I see that дека way. I'm the interviewer, not you. Добро, јас ве прашувам, гледате на Велика Британија кој излезе пред 5 или 6 години, сега жали сака да се врати во Европска унија. Гледате која мобилизација се направи во Франција. Лепенда не победи. Која мобилизација се прави во Германија против овие алтернатива на Германија која победува во источна Германија кај што е доминантно руското влијание, Дрезден групата на Путин и така натаму. Значи цел свет се мобилизира, вие имате поинаку мислење, окей, затоа ве покани во емисија да може да го докажете тоа мислење. Но се плашам дека тоа мислење носи до конфликти во светот. I don't think so. Да, конфликти. Гледате, вие говорите за елита. Знаете што е разлика помеѓу демократски држави и авторитарни држави? Авторитарните држави господарот ја уништува елитата. Тоа од Иван Грозди со болерите кои го направи 15-ти, 16-ти век, Путин само спроведува една иста, политика. За да вие владеете авторитарно во една држава, вие мора да ја уништите елитата. А во демократските држави, елитата на 4 или 8 години вас веменува, благодарејќи на медиуми, контрола на јавно мислење, така натаму и така. Тоа се разликуваат авторитарни и демократски држави. Вас ви се поприфатливи авторитарните, колку што можам да видам. Мене ми се демократските, признам. When I analyze geopolitical situations, I have no preferences, I have no values. My opinion doesn't matter, reality matters. And when I look at reality, China is the next superpower. Russia is the satellite of China. Do you want to be on the winning side or do you want to be on the losing side? That's the only question that matters. Before the war started in Israel, Israel was becoming much more friendly with China, much more friendly with Russia than with America. Мислите дека бидејќи една земја да биде суперсила, таа треба не само војнички, не само економски, туку и културолошки да се наметне, да прифати одредени вредности, начин на живот. Мислите дека во 21-22 век ние ќе прифатиме Конфучије?
кинескиот начин на функционирање. Па гледате, Кина, Кина станува сила од кога прави микс Deng Xiaoping, не е важно дали е мачката бела или сине или црна, важно е да лови глувци, тие направи еден стравичен микс на комунизам, значи на суров комунизам и на суров либерален капитализам. Што ќе рече дека и кинезите самите сваќаат дека мора да се прилагодуваат и да прифаќаат дел од тој неуспешен запад за да може да бидат економски ефикасни, бидејќи ако нема либерален или капитализам, не можете вие да бидете економски ефикасни. Комунизмот покажа дека не може да создава вредности, дека не може да создава конкурентност, дека не може да создава пари и профити, ако тоа го немате, вие не може напредојте. Vasko, this is an interview. You need to let the other person speak. No, but you don't let the other person speak. I'm sorry. No, you are talking 90% of the time. That's not an interview. That's monologue. Еве ке проверите, ке дека вие поише зборите. Ако тоа е суштината. You're not okay. Суштината, господине Сем Вакнене. Суштината е дека this is monologue. You want to talk. I'm very delighted to hear your view because you're an interesting person. But why did you invite me? Еве, продолжете. Okay. Thank you very much. Да. Please respect your guest. Let your guest speak. Дали продолжите? Okay. Слободно. Okay. Рекоте дека се доктор по психологија, така? А? Рекоте дека се доктор по психологија. Да, и со? Па, што мислам, како доктор по психологија треба многу повеќе да сте воздржани, да имате контрола на... Vasko, goodbye. You are teaching me to be воздржан. Goodbye. Thank you very much for your time and for your effort. Bye. Lily, we're leaving. You talk to other people this way, do you understand? Or talk Italian, you are going to talk Italian. This was monologue, not interview. Really? Come. Thank you for the coffee. Постојано ме прашувате што има во овие две чаши кои се пред мене. Во едното има кафе без шекар, бидејќи пијам кафе без шекар, односно горчиво кафе, и во второто има сок од лимета. Пијам сок од лимета, половина литро, односно половина шише вода и сок од лимета. Што ќе рече кисело и помалку благо и горчливо. Таков е животот. Сега еден голем дел од публиката ќе ми рече браво, успеа со своите тези и ставови да покажеш доминација во однос на Сем Вакнен, другите поло или помалку пола ќе речат, па требаше да го остеш да збори. Па вие сте познаници, па вие сте пријатели, па не треба така прва емисија, знаете, стартува со прва емисија на еден таков борен начин. Ито таков е животот. Еврокрем. Бело и црно. И вие тоа треба да го измиксирате, тоа треба да го споите во една целина. Некојаш ке доминира црното, некојаш ке доминира белото. Меѓутоа суштината е така, така всушност да покажете дека сте искрен пред публиката. Дека може да правите работи со кои не сте многу среќен, може да правите работи со кои сте многу среќен. Повеќе од 20-25 луѓе станали од емисијата во центар. Ако за нешто жалам, да речеме за Стефан Влахов Мицов, кој сум го сметал за пријател или сега за Сем Вакнен, можете ли да предпоставите во една ваква турбулентна ситуација на односи помеѓу Македонија и Бугарија, колку би легнало едно интервју со Стефан Влахов Мицов, меѓу тоа стана од емисијата во центар пред две години, и знаете, после истуреното млеко вие не вреди да плачете или не вреди да жалите, се истурило млекото, зовриело лончето, истекло млекото надвор, и тоа е тоа, животот. Оди понатаму. Всушност, ова веќе е неинтересно што се вели. На крај ке треба јас да станам од емисијата, да го изедам микрофонот, да речам веќе не икам да поставам прашање. Не сакам да бидам Vasko Eftov, не сакам да поставам прашање, да ги носам до сит гостите, да се спротиставам на едните аргументи. Лете во Република Македонија, тамо некаде на 1500-2000 километри на Блискиот Исток, се води сериозна војна, се водат сериозни воени операции кои може да прераснат до трета светска војна. И ние абер немаме. Ние сме преокупирани со некои ситни домашни проблеми. Дали ќе поскапи цената нова за 10-20 денари, дали нема да поскапи, дали е добро ВМРО, дали е лошо СДСМ. И тоа почнува да има некаде мандатот на Никола Груевски. Знаете, која вие ќе презентиравте вести на овие мокни македонски телевизии тамо некаде пред 15-20 години, затоа се нарекуваат вести, не се нарекуваат скопска хроника, не се нарекуваат земјоделска хроника, не се нарекуваат економска хроника, туку се нарекуваат вести. Што рече дека клучните вести во светот вие треба да ги презентирате пред гледачите или пред граѓанството, исто како во емисијата во центар. Ако не е емисијата во центар, па никој нема да направи емисија за Хамас, за Хезболах, за војната помеѓу Израел и помеѓу Иран, која може да претендира
претендира на трета светска војна. Еве сега колегата Миленко Неделковски во наводници привремено се пензионираше, тој третираше некои прашања Русија, Украина, такви клучни геополитички прашања, го нема него и никој од овие нови колеги кои се помали или кои се постари од мене не третираат клучни прашања. Ние имаме развиено едно чувство дека сме клучни, дека сме само задоволни од себе, дека сме само потребни. Само ние и никој друг, дека не зависимо од никој, нели па тоа е оној став што ние бараме во Европската Унија, доволно е тука да се ги средиме, да се ги завршиме работите, да се набилдаме економски, финансиски, политички, секако поинаку, и дека Европската Унија ќе плаче за нас. Не, не е така. Никој нема да жали за нас како 1,5 милиони или 2 милиони луѓе кои живеат тука во Република Македонија. Меѓутоа, тоа е развиено дамо некада после 2006 година и ескалираше пред крајот на мандатот на Никола Груевски. Во оној момент кој Никола Груевски свати или стана свесен дека му се подготвува шарена револуција, дека му се затворени капиите на Европската Унија и на НАТО алијансата, дека ќе биде дефиниран како заробена држава тука во Република Македонија, тогаш тој почна да развива политика дека не е битно што се случува, светот битно е што ќе се прави во Република Македонија, ние толку добро тоа го правиме, што светот не е љубоморен и поради тоа што не е љубоморен, не ги прави сите можни сопки, или дека тоа што нас не се случува, единствени сме ние во светот на кој ми се случува такви катастрофични сценарија или има такви катастрофични или лоши барања од Република Македонија. Поканата за Стен Вакнин да ја почнеме ова сезона со интервју посветено на Израел, на Хамас, на Хезболах, на Иран, на тоа што се случува на Блискиот Исток, бидејќи всушност таму на Блискиот Исток секој конфликт предизвикува зголемување на цената на нафтени деривати, секој зголемување на цена на нафтени деривати предизвикува инфлација или не инфлација во одредени држави, гледате што се случи во Украина или после Украина, енергетска, економска, финансиска, безбедносна, секаква друга криза тука во делот на Европа и во светот кај што ние живееме, тоа беше причината да го поканам. Не го третиравме тоа прашање, кај треба да најдам некоја друга личност, тешко е да најдете друга личност која може да одговори на тие прашања тука во Република Македонија. Ние сме сиромашен пазар. Гледате елитите кои ги форсира ВМРО-ДПМН, елитите кои ги форсира СДС, многу помалку елитите кои ги формираат или кои ги форсираат албанските политички фактори, тие не може да ви дадат одговор на клучните геополитички прашања кои се во светот и ние мораме да одиме за жал во Белград или во Загреб или тука некаде во регионот за да можеме да направиме интервју на такви клучни прашања. Тоа покажува колку е сиромашен македонскиот пазар и колку ние не инвестираме прво во себе и подоцна во градење на одредени личности. Гледате после Ферит Мухич, после Любомир Цуцуловски ние не исфрливме филозоф од таков формат. После Любомир Фрчковски не исфрливме таков формат од правниот факултет. После Таки Фит или Михаил Петковски или Трајко Славски не исфрливме таков формат од економскиот факултет. И како проаѓаат или како поминуваат годините, ние сме се посиромашни на медиумски план, се посиромашни на новинарски план, се посиромашни на експертски или на професорски план, се посиромашни во градењето на една нова генерација на граѓани во Република Македонија, кои имат елементарни познавања од култура, елементарни познавања од филм, елементарни познавања од геополитика, елементарни познавања од економија. И тогаш вие не можете нив да им пласирате ништо, нив ги интересира турски серии, нив ништо друго не ги интересира. Оние стари британски хумористични серии кои сега би им ги имитувале на македонските граѓани, тие нема да ги гледат бидејќи им се неинтересни, бидејќи не располагаат со минимум знаење од клучните работи во култура, во спорт, во политика, во геополитика и така натаму и така натаму. Тоа беше суштината зашто беше поканен Стен Вакнин, стана, си замина. Што би рекле србите, отишо си, а сарму пробал ниси. 15 минути после ова ќе кажам некои дополнителни анализи кои ви ги имам кажувано во емисиите за мембари, за да видите прво што пропуштате ако не сте мембар на емисијата во центар, тоа е 150 денари месечно, платите 105 денари, ако располагате, ако може да платите 150 денари и ќе ги добиете први ексклузивни сите информации и политички анализи на тоа што се случува во и околу Република Македонија. Гледате тоа што се случува сега во Либан, односно војната Либан, Израел, Хезболах и така натаму и така натаму. Хезболах е не само држава во држава во рамки на Либан, туку е клучен политички фактор кој ги креира или има битно влијание на политичките процеси во Либан. Се сеќавате 2019 година, Хезболах спречи да се направи реформа или да се редефинира политичкиот систем во Либан. Имаше огромни протести, понасле она експлозија која беше во пристаништето во Бејрут.
целиот народ, или ливанскиот народ, или тие три етникуми излегува на протести, само благодарејќи на Хезболах и улогата на Хезболах, тие протести не завршија со рекомпонирање или редефинирање на политичкиот систем во Либан. Либан кој е клучна држава на тој шиитски мост, кој почнува тамо некаде од Средоземно море, завршува тамо доле некаде на Црвеното море, и на тој пат се Либан, Сирија, Ирак како доминантна шиитска држава и Иран, и тука всушност русите настојува да имат контрола на тој шиитски берлински зид и на тој начин да спречат било каков друг нафтовод, дали од Катар, дали од Емиратите, дали од Саудиска Арабија, да може да биде изграден и да стигне до пристаништата или до портите на Западна Европа. Источна Европа, подоцна Западна Европа. Уште 2006 година и Израел и Хезболах се подготвуваат за оваа војна. Ако се сеќавате, 2006 година Израел имаше пирова победа или победа на мускули, кога за прв пат светот и посебно Блискиот Исток се соочија со силата на Хезболах. Оружје стационирани во подруми, одредени подземни тунели, исти такви подземни тунели какви што користеше Хамас минатата година. Минатата година, 7 октомври, кога израелската држава се соочува со колапс. 1200 убиени, 200 или повеќе од 200 киднапирани. Архитектот на нападот на Хамас во Газа се уште не е пронеден, се уште не е процесуиран. Израел се подготвува од 2006 година не за конфликт со Хамас, Хамас беше изненадувањето, туку со Хезболах. Хезболах беше секогаш опција Б на Иран или на ајатоласите во Иран, бидејќи со помош на Хезболах и на трупаното оружје секогаш можеше од зад грб да се нападне Израел. Глете како Иран, официјалната иранската политика ги нарекува ционистичкиот режим во Израел, што ќе рече дека тие би биле стрекни кога ќе го нема или кога ќе исчезне тој ционистички режим. Исто и официјален Израел ги споредува иранските структури со Хамас и со Хезболах, а лидерите на Хамас и Хезболах во изминатите 12 месеци беа елиминирани. Овој што е на Хезболах 27 септември, значи пред некаде две недели, што ќе рече ако вие ги споредите или ги ставите во знак нееднаквост Иран како финансиер и Хамас и Хезболах, тоа значи дека се заканувате дека може да извршите таква операција каде што е дел на ајатоласите, дел на тој политички крем или таа политичка номенклатура на Иран ќе биде елиминирана, како што беше првиот човек на иранската револуционерна гарда, тоа е некаде јануари 2020 година со напад на дронови во периферијата или непериферијата на Багдад беше елиминиран, тој заедно со Али Хамнеј беа двете клучни личности во структурата на Иран. Сега Израел, всушност, ќе треба да заврши одредена работа од која ќе бидат задоволни и другите арапски држави, бидејќи Иран како носител на таа шиитска структура, имате сунитска структура каде што клучна држава е Саудиска Арабија, тие се стрекни поради обезглавувањето на Хезболах, бидејќи Хезболах на некој начин со помош на Јемен, со помош на Хутите, беше закана и за Саудиска Арабија и за сите овие сунитски арапски држави. Овој удар кој му се случува сега на Хезболах, може би нема да ги реши на трајна основа проблемите на Израел, тоа е враќање на тоа израелско или еврејско население во северен Израел, прекинување на секаква можна арапска или исламистичка закана за постојањето на израелската држава, бидејќи секогаш вие ако ќе уништите една милитантна структура или една терористичка организација, ви се ева друга, уште по-радикална терористичка организација, па Амал, Фатах, беа уништени, па дојде огледате тоа што се случува во Хамас со Газа, па тие се уништени, па дојде Хезболах, па Хезболах ќе биде уништен, ќе дојде некоја исламска револуционерна гарда и така натаму без разлика на името кое ќе биде направено. Така што Израел може нема да ги реши своите клучни стратешки проблеми, меѓутоа ќе биде обезглавен Хезболах. Никош повеќе Хезболах нема да биде таква сила. Истото тоа и се случи на државата Египет после војната 1967 година. После поразот војната 1967 година никош Египет не беше регионална мокна сила, него врати приматот, значи него врати рейтингот, него врати имиџот. И тоа е суштината која сега се случи на Блискиот Исток. Тоа се случува на 30-тина дена пред изборите во Соединетите Американски држави и тука има битно влијание на изборите во Соединетите Американски држави. Знаете, од што ќе зависи победникот, тоа ќе имаме вонредна политичка анализа, ако сте мембери ќе може да погледнете таа вонредна политичка анализа. Победата на Камала Харис на изборите во Америка, ако се случи, нема да биде толку пораз на Доналд Трамп, колку што ќе биде пораз на таа аристократија во наводници во структурите на Демократската партија. Бидејќи после Джими Картер, три семејства владеат
освен плюс Ненси Пелоси, значи три семејства владеат со работењето на Демократската партија. Тоа е Џо Бајден, тоа е семејството Клинтон и тоа е семејството Обама. Ако не беше Камала Харис, Мишел Обама ќе можеше да биде против кандидат на Доналд Трамп. Ако биде поразена Камала Харис на избори, тогаш не изборите за 4 години, тамо 2028 година, ноември 2028 година, ми може да трча претателска трка Мишел Обама. Нешто слично се случува во Македонија 2006 година. Тогаш политичка партија формираше Тито Петковски, партија имаше Лјупчо Ѓоргиевски. И беше прашањето дали Лјупчо Ѓоргиевски повеќе ќе и наштети на ВМРО ДПМН во споредба со Тито Петковски или колку Тито Петковски ќе наштети на СДСМ. Е нешто слично ќе се случи сега во Америка. Дали републиканците кои не го сакаат Трамп ќе му наштетат повеќе на Трамп во споредба со оваа аристократијата на Демократската партија која би наштетала на Камала Харис. Во зависност од тоа кој ќе има поголемо влијание во собствениот контингент, дали овие кои не го сакаат Трамп или овие кои се незадоволни од Камала Харис, ќе зависи победникот на изборите во Сенатот на Американски држави. Бенджамин Биби Нетанјаху е наклонет кон Доналд Трамп. Два пати доаѓа во Америка измалите 7-8 години, два пати не е примен од лидерството на Демократската партија и во двата случај демократите беа начело на Соединетите Американски држави. Радикализација на ситуацијата на Блискиот Исток ги изголемува шансите на Доналд Трамп да победи на изборите на 5 ноември. И тоа е ребусот кој сега ќе се решава. Во зависност од решавањето на тој ребус, ние ќе влеземе или нема да влеземе, ако не во Трета светска војна, тогаш во еден многу, многу сериозен регионален конфликт. И еве, не сакајќи, ова прва емисија е некаков микс на вонредна политичка анализа и на интервју. Значи имате интервју и плюс вонредна политичка анализа. Во изминати 2,5 месеци, дојка прав пауза со регуларната емисија во Центар, знаете, сега ќе ме интервјуа секој недела во 22 часот и политички анализи секој вторник 22 часот и 30 минути. Овие емисии кои се недела 22 часот се бесплатни, сите гледачи. Овие емисии кои се анализи во вторник 22 и 30 се со предплата месечно од 150 денари. Имавме една вонредна политичка анализа со работа наслов Струмичките побратими. Мислејќи на струмичкиот клан близок до СДСМ и мислејќи на одредени струмички влијања врз функционирањето на Христијан Мицковски на ВМРО ДПМН. Имавме одредена емисија кај што анализиравме или кај што третиравме зошто Република Македонија станува полека колонија на Унгарија. Дали тука се замешани Руси, Кинези, Бугари така натаму и така натаму. За на крај да тоа има одреден заклучок дека 2, 3, 4 мокни клана, бизнис, политички клани во Република Македонија, се борат за превласт, ем на политичката сцена, меѓутоа и за политичко и за животно преживување. Бидејќи знаете, во Република Македонија, кога вие ќе паднете од власт, вие не паѓате од власт, туку сте кандидат да бидете испратени на топол оброк три пати на ден. И сега постојат мноштво на анализи дека Виктор Орбан спроведо одредена руска политика, бидејќи русите или кинезите му наредиле, бидејќи со помош на Русија и на Кина тој тука инклинира во овој дел на Балканскиот полуостров, вклучително и во Република Македонија, која полека станува класична унгарска колонија. Меѓутоа, мене ми се чини дека станува добро за еден класичен интерес, интерес за преживување. Унгарија и унгарската економија се соочува со сериозни финансиски проблеми, со висока инфлација и сите политички економски проценки говорат дека сега како што функционира унгарската економија, таа би можела да издржи 1,5 до 2 години. Победата на Доналд Трамп ќе му инјектира и пари и политичко влијање на Виктор Орбан и тоа ќе може да потраи да преживе многу подолг временски период. Евентуален пораст на Доналд Трамп на изборите ќе значи многу брзо заминување од премиерската сцена на Виктор Орбан во Република Унгарија. Тој капитал близок до Виктор Орбан, тие олигарси близки до Виктор Орбан, а тука веројатно треба да го третираме и Никола Груевски, ќе се соочат со дилемата каде после Виктор Орбан, каде би го пласирале капиталот. Во Словачка, во Чешка, во овие држави кои се членки на Европската унија, тоа ќе оди малку потешко. Александар Вучич и така самиот се наоѓа на крајот на една фаза на неговото владење. Тој де факто има прифатено признавање на Косово, но тоа и го нема соопштено на српската јавност, така што станува Република Македонија. Сите овие бизниси кои се најавени, железничка пруга, автопатишта, трет мобилен оператор,
Тоа значи дека унгарската олигархија полека сака да го сели својот капитал во Република Македонија, не само да го оплоди, и затоа е клучно кој ќе биде гувернер на Народната банка 2025 година, иако многу ми натипуваат на Зоран Ставревски. Мене се ми се чини дека и актуелната министерка за финансии Гордана Кочовска има шанси да биде гувернер на Народната банка, треба се видали ги исполнува условите, доволно години работење во банкарскиот финансискиот сектор, доволно години работење во Министерството за финансии. Но таа унгарска олигархија сега бара во наводници резервна татковина, да не речам резервна економија, каде што ќе може да го пласират својот капитал, каде што ќе може да бидат сигурни и каде што ќе може тој капитал да им обезбеди и политичко, и финансиско, и секакво друго. Ем живење, ем владење. На крајот на денот, Никола Груевски сигурно мечта да се врати во Република Македонија. Сигурно Никола Груевски има одредени очекувања, да не речам барања, од Христијан Мицковски. Кога некаде пред две години Христијан Мицковски беше зрел за политички промени, тогаш Никола Груевски не се активираше. Иако минатата година беше спроведена или имаше обед за спроведување на одредена операција кај Стево Пендаровски, тогаш председател на Република Македонија, таму беше и македонскиот премиер, лидерите на ДУИ, односно целиот крем на тогашната владина коалиција СДСМ и ДУИ, каде што се расправаше за можно враќање Никола Груевски назад во Република Македонија. Враќањето на Никола Груевски назад во Република Македонија, кај значеше подолба на ВМРО ДПМН на два дела. Па дури имаше една нарачена анкета во Фокус, каде што се мереше рейтингот на ВМРО ДПМН под контрола на Христијан Мицковски, ВМРО ДПМН под контрола на Никола Груевски. Таа операција ја руши Зоран Заев преку своите логистики во судскиот систем во Република Македонија, бидејќи враќање на Никола Груевски, значи политичка елиминација на таа струмичка комбинација Зоран Заев и Христијан Мицковски. Значи, Зоран Заев, за да може да има влијање или да може да се пазари со Христијан Мицковски, Никола Груевски треба да биде надвор од Република Македонија. Враќање на Никола Груевски, значи елиминација на Зоран Заев, и во тој триаголни вие всушност треба да ги видите расплетите и заплетите на политичката ситуација тука во Република Македонија. Но во еден момент, кога е све веќе подготвено, Никола Груевски не дава зелено светло за враќање во Република Македонија. Тоа го бара Виктор Орбан, го бара некој друг, не знам, но Никола Груевски тогаш не учесува процес на рушење на Христијан Мицковски. Предпоставам дека тогаш е направен одреден пазар и тој пазар ќе видиме кои ќе бидат бенефитите за Мицковски и за Груевски. Мицковски останува на чело на ВМРО ДПМН, Груевски останува во Унгарија на топол гулаш три пати на ден, меѓутоа знаете за 6 за 12 месеци во престарт на локални и на предвремени парламентарни избори ќе видиме како бил дилот на структурите на Мицковски и структурите на Никола Груевски. И третиот фактор кој ќе биде клучен, односно уште два фактори кои ќе бидат клучни тука за политичките разврски во Република Македонија, одвојување на Македонија од Албанија кој се случи минатата недела. Некаде пред 5 или 6 месеци во овие спортски рубрики, мислам дека стануваше збор за некаков српски портал, прочита вест дека Република Албанија и Република Србија размислуваат заеднички да се кандидираат да организираат Европско првенство за млади 2027 година. И не те им стана чудно зошто Албанија тоа не го прави со Македонија, не го прави со Косово или не знам со Црна Гора, туку го прави Република Албанија и Република Србија. И подосна како одат работите, вие станувате свесни дека Еди Рама направил се да се дистанцира од Република Македонија и да дистанцира Република Албанија од Република Македонија. Македонско-бугарскиот конфликт и проблем сега се сведе на малцински прашања. Дали бугарите преку францускиот предлог ќе се состави или нема да бе составен дел на македонскиот устав. Еди Рама тоа го реши со Бојко Борисов на пописот кој беше направен минатата, кој беше објавен оваа година, она интервју со Васил Стериовски, кај што говоревме дека преку ног македонците се бугаризираа во пустец и односите 2:1, бугари во однос на македонци. Бојко Борисов минатата недела во изјавата со која го оправдува раздвојувањето на Албанија од Република Македонија, рече дека Албанија си ги заврши своите малцински обврски и дека прифати постојање на бугарско малцинство на територијата на Албанија. Одеднаш Еди Рама, кој 2016-2017 година ви се појавува како патриарх на тиранската платформа, не сака да учествува во политичките процеси разврски во Република Македонија, се адаптира со таа подмаса тиранската платформа и Албин Курти и Приштинската платформа учествуваат во политичките разврски во Македонија, го измолкнуваат Арбен Таравари од шпилот на ДУИ и на СДСМ, го промовираат во претставски кандидат и тоа е почетокот на крај на таа идеја за заедничка предизборна коалиција на Таравари, на ДУИ и на СДСМ. Нема тиранска платформа, нема Еди Рама, има Приштинска платформа и има Албин Курти. Која е идејата на Еди Рама? Бидејќи ако Еди Рама
Учествуваше во можни политички разврски да помогни СДСМ и ДУИ да останат на власт во Република Македонија, тоа ќе значеше многу мали шанси за усвојување на францускиот предлог. Ако не беше усвоен францускиот предлог или имаше некаква килава влада на СДСМ и на ДУИ после изборите на 8 мај кој не може да усвои француски предлог, тоа ќе значеше и понатаму Албанија да биде заглавена со Македонија. Победа на ВМРО-ДПМНЕ значеше одвојување на Албанија и Република Македонија. Албанија да го продолжи својот пат кон Европската унија, Македонија тука да остане некоја железничка станица во Зеленикова или во Богомила. И третата или последна точка е можна политичка криза која ја најавува Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ, која може ја посакува дел од албанските, а веројатно и дел од македонските политички фактори околу законот за езиците. Неусвојување, односно прогласување за неуставен законот за езиците, тоа ќе анализираме во вторник или наредниот вторник во вонредна политичка анализа, значи политичка криза во Република Македонија. Таа политичка криза може да заврши сите албански партии да се надвор од институциите, тога СДСМ на мала врата да влезе во некаква коалиција, односно струмичките побрати да направат некоја преодна коалиција која ќе го спаси и Мицковски, ќе го спаси и Зоран Заев или структурите на Зоран Заев за неодење на тополов оброк три пати на ден. Ова беа нашите политички анализи, значи мешавина на вонредна политичка анализа и прекинато интервју со Сем Вакнен, јас сум Васко Ефтов, е гледавте емисијата во Центар. Ново дружење, вторник 20 часот и 30 минути вонредна политичка анализа, редовна емисија, недела 22 часот, вторник недела, пријатно вечер Македонија, каде да си.